кога човек малку ќе подразмисли, ќе види, ќе се запраша себе си. Како култот на светите лалеи дошол во ова село, толку илјадници километри оддалечен од неговиот од место на живење. Светите лалеи родене и живел во денешна Либија. Колку далеку, значи, не во денешна Либија, туку во Либан. Колку далеку е денешен Либан од ова место Врбјани, каде што сме наоѓаме, а сепак неговиот култ е толку расширен во ова место. Светите лалеи многу мене не ни го познаваат, не ни знаат да го изговорат неговото име. Бил лекар. Замислите како денеска лекарите, докторите што се. Се на некој глас, популарни се. И додека лечел, скоро никаков проблем немал. Меѓутоа, кога почнал да го употребува во лекувањето името Господово, дека со Господ Исус Христос ги лечи пациентите негови, тогаш добил омраза пред се, после тоа и гонење, и мачен е, заради тоа и маченички загинува. Меѓутоа, верата на таквиот човек се покажува голема, зашто не се откажува од првите напасти и препреки кои ги има во верата. Живее како да ги нема. Тоа, велите, самиот човек има таква сила да се спротистави. Само Господ му дава таква сила. Иначе не се родил таков човек што ќе може да издржи кога цел свет ќе се втурне против него. А таков е примерот на светите лалеи. Значи, луѓето обично сакат да бидат близу до властите и денеска така се случува, за да имаат некакви привилегии од тоа. Пред се да прават некои дела за кои не ќе бидат гонети. А светите лалеи обратно. Не сакат, иако има сите можности да биде близу до властите, да биде заштитен, поважно му е да го исповеда името Господово, правилно и точно, отколку да биде во заедница со властите. Па зошто ќе рече човек? Зошто денеска е обратно? Зошто сакат близу да бидат до властите луѓето, а тогаш некој си светите лалеи не сакал да биде близу? Затоа што и тогаш и сега смислата на животот малку луѓе ја распознаваат. Дека не е смислата на животот овде добро да се помине, туку смислата е да се стекне живот вечен. Тоа не го разбира секој човек. Нити тогаш, нити сега. Не разбира дека некој ќе рече, остај, кој знае дали има живот вечен и дали вреди да се жртвува овој живот за животот вечен. Тоа е негов ризик и тоа е негов план. Меѓутоа, не прашањето не е, ама ако има живот вечен, тогаш си губитник. Туку тој што верува и знае дека има живот вечен, зато го согласува животот овде према критериумите на вечност. Таква вера
таква подкрепа на верата добиваме од мачениците во црквата. Тие се сведоци за тоа дека, колку векови, сигурно повеќе од 18 векови Свети Талалеја како маченички загинува, а не загинува неговото име. Денеска имаме дури и народни херои кои ги памтите 100 години, 200, нека се. Кој ги памти повеќе? А овој Свети Лил го памтиме 18 векови. Вчера беше спомен на оците од првиот Вселенски собор. 1700 години. Малку помалку од колку Свети Талалеј. Зашто Свети Талалеј живеел порано од првиот Вселенски собор. И ќе каже човек, за некој ден пак ни доаѓа на 15-ти е Свети Еразмо Лихницки, кој во Лихнид или Охрид дошол од Антиохија, за да го донесе Евангелието. То си илјадници километри, ама ако апостолите направиле толкав пат за да го расшират Евангелието, Свети апостол Тома стигнал дури до Индија, тогаш и нивните последователи, а и ние сме нивни последователи. Може би нема потреба сега до Индија да одиме, затоа што секаде е расчуено христијанство, особено преку интернетот во кој или мрежата во која сега живееме, нема ни потреба да се оди, се знае во истиот момент кога и се случува. Ама потребно е желбата, внатрешното расположение на човека да го даде оно што го примил. А што примил? Го примил христијанството. На овие простори кои ќе замисли човек, од каде култот на Свети Талалеј, велиме толку илјадници километри далеку од овде. Па затоа што нема граница христијанството. Не постои пречка за да се премине истото. И затоа христијанството ги надминува низ вековите, секако, не од првиот веднаш, ги надминува сите граници. Ние се поделихме во едно време, во 11 век се поделихме со римокатолиците, потоа од римокатолиците отпадна протестантите, има други поделби, значи, меѓутоа црквата секогаш треба да знаеме дека е една. И тоа чувство имајќи го, тоа знаење имајќи го, нашите претходници го ширеле христијанството. Да биде заквасено со христијанството како простор и ова овде, кое очигледно сведочи дека е многу староседелно. Значи, не е вчера ова место што го примило Свети Талалеј, тоа илјадници години сигурно на овие простори живееле луѓе и тие го предавале култот. Предавале вашите претходници, а вие сте примиле, а вие ќе предавате на вашите последователи. И така се предава верата во христијанството. Примаме од некого и даваме на некого. И никогаш немаме загуба во тоа. Колку векови христијанството постои на овие простори, каква загуба има? Само придобивка има. И затоа да го чуваме како зеница во окото. Христијанството е најважно. Важно е да произведе земјата. И се молиме да има благовремие
односно да има добри дождови кога се потребни, сончево време кога е потребно. Меѓутоа најважно од се, кое ни го дава благословот и за тие полски работи да бидат успешни, е верата. Не има човек вера, неуспешен е. Тоа не требаше да ни помине комунизмот во толку временски период со децени за да го сознаеме. Неуспешен е, неплоден е атеизмот, нема сила нити кај поединецот, нити кај заедницата. Меѓутоа силата е во верата. Само таа може да не сплоти. Иста вера имаме. Не правам лошо на ближниот само заради Бога. Иначе може би дури и да имам интерес да му направам лошо, затоа што мене ќе ми е тогаш добро ако му е лошо на комшијата. Меѓутоа не правам така заради Бога, затоа што Господ ми викал дека едно тело сум и со комшијата. Едно тело сум со секој кој е христијанин. Тогаш, ако си го удра малиот прст, нема да ме боли и тој прст до него. То значи, секогаш да внимаваме на тоа нашето однесување кон ближниот да биде како кон самите себе си. Ако го имаме тоа како сознание, имаме друга представа за животот. Имаме друго сваќање за постоењето воопшто. И тогаш ќе го заслужуваме почитот и на нашите последователи, на нашите деца, значи. Ќе го заслужуваме почитот и на оние со кои сожителствуваме. Тоа секогаш да ни биде водилка. Видите, светите Алалеј многу малку се слави, на многу малку место, сакам да речам, во Македонија. Во овој крај само многу повеќе. Ама тоа пак ќе потенцирам, покажува дека многу старо население живеело на овие простори и го примило култот на светиот Алалеј. Сега, ние да бидеме тие кои ќе го ставиме, нема да им го предадеме на нашите деца. Да не бидеме ние тие, браќи и сестри, туку да бидеме тие што ќе го продолжиме. Затоа гледате, доаѓам во ова село во обичен ден, понеделник е денес, да служам на светите Алалеј, зашто знам дека се собира селото на овој ден. И тоа за мене е должност во смисла која никој не ме принудува. Ме принудува љубовта ваша. Ако вие доаѓате во црква, а јас да не доаѓам, значи имајте го секогаш како завет. Тоа што вашите предци ви го дале. Оваа црква посветена е на Свети Никола, ма повеќе луѓе се собираат на Свети Алалеј отколку на Свети Никола. Зашто велам го носат тоа како сознание дека стар народ живеел овде. И тие го примеле многу рано култот на Светите Алалеј и денеска наше е да го негуваме и да го продолжиме. Милоста Божја нека биде на вас. Нека ве чува, нека ве храни во сите дни на вашиот живот.